Големите празници кои предстојат носат и морални обврски кои треба да истакнат нашата големина како луѓе и пред секако верници. На иницијативата на Сдруженијето Свет Крст од Општина Виница, денес беа поделени 50 хуманитарни пакети за социјално загрозените семејства од неколку населени места. Денес Општина Виница заедно со Сдруженијето Свет Крст организира хуманитарна акција во која се поделени преку 50 пакети со храна и средства за хигиена. Како што најави Димитров, вакви акции ќе се организираат и по неколку во годината, се со цел општината барем во рамките на својот потенцијал и надлежности да ја развива и насочува хуманитарно-социјалната димензија.